Помагатели и верници во манастирот Добра вода кај Оризари денеска по повод вториот ден од Божик, посветен на Пресвета Богородица, организираа празнична закуска на сукани зелници. Идејата е манастирот да живее и во периодот меѓу патрониот празник, бидејќи со почестите посети се одржуваат неговите објекти и околината. За оваа нова содржина која се воведува во манастирскиот живот, домакинот вели: „Кога се одлучиме сите заеднички да одлучиме на средниот ден на Божик 8, да биде си за традиција тоа да се стане за стално, да си правиме вака зелници и сукаме една традиција. Тоа не е да речеме некој голема слава, он си има слава манастиру, да си правиме секој година тоа традиција. Тоа е повод. Вратите се отворени за сите верници, како во ние што го правиме прв пат, гледаме аз колко верници има доволно, се надевам до година да бидеме живи, здрави, још по-добри, још по-убави ќе го направиме.” Зелниците според старите рецепти ги подготвуваат домакинки од Оризари. Зелникот се спрема, отсее се брашно, стави се сол, стави се зајтин и по тоа квасец става и се замеса со вода. И се замеси, раскине се на тестенца, такво на маленки и го почнеме малку да остои, па го сукаме и под вршник печеме, ложиме, печеме. Но и помлади кои го научиле марифетот на сукањето. Преска сукав тука на една кора, помогнав на жените. Во доброто добро да се замесе потврдо, за да полесно се расука. И брашното зависе, и печењето после зависе. На верниците им беа поделени лепчиња, паричката на ова прво божикно зелник сукање и падна на една од жените. Чест ми е и благодарност на домакино што не покани денеска на убав ден Божик, да се собереме тука, да го прославиме денешниот ден. Паричката еве сега се падна кај мене. Преку овие и други активности, манастирот Добра вода прераснува во најактивен и најсодржаен од аспект на духовното живеење.